Уште кога бев малечко дете, научив дека со книга сонот се плете. Ми читаа тогаш книги разни, шетав со јунаците од убавите сказни. Растев јас така, а книгите со слика ги менувам сега за оние од кои наука блика. Во книгата големо искуство е збрано. Најди скришно катче и отвори ја само. Во неа ќе најдеш и смеа и тага. Не плаши се ако е голема, не става ја на вага. Таа ќе те научи за убави нешта. Книгата е животна учителка вешта. Низ неа одиш и откриваш тајни, размислуваш, се будиш, добиваш идеи сјајни. Со неа можеш да доживееш слава, зашто книгата на животот живот му дава. И млад и стар со книга треба да иде, зашто само така голем човек може да биде. Драги натпреварувачи, почитувани родители и гости, пријатели на пишаниот збор, почитувачи на книгите, добре дојдовте на првиот натпревар во раскажување. Денеска овде ќе имаме можност да ги слушнеме нашите млади надежи, кои изминатите 12 месеци покрај училишните обврски и активности надвор од училиштето, успеале да прочитаат освен задолжителни лектири и слободна литература. Некои од нив дури и над 40 наслови. Ќе ве замолам за еден громогласен аплауз за нашите читатели. Фондацијата Ѓорѓи Маријановиќ, чие основно мото е да ја направиме Македонија пристојно место за живеење, уште од минатата година започна со реализација на својата идеја. Македонија може да биде пристојно место за живеење, ако се започне од вас најмалите, ако се влијае на вас да го засакате мирисот на книгите. Верувајте, нема поубав мирис. Ако стекнете навика за читање, и преку читањето и раскажувањето ќе развивате вештини за имагинација, креативност, за убаво говорење, ќе го негувате македонскиот јазик. Имајќи го ова предвид, Фондацијата успеа да добие одобрување за реализација со одлуката на Министерството за образование и наука, кое се темели на позитивното мислење на Бирото за развој на образованието. Натпреварот се реализира со поддршка од Правниот факултет Јустинијан Први од Скопје, Македонската асоцијација на издавачи и Комората на психолози на Република Северна Македонија. На почетокот, дозволете да ја поканам професор доктор Јасна Бачовска Недиќ, професор на Правниот факултет Јустинијан Први и член на Управниот одбор на Фондацијата, да ве поздрави. Повелете, професорке.